телефон. Сите овие документи денеска се доставени од страна на жителите на Рачиново кои немаат државјанство. Тие доаѓаат во Обштинската канцеларија за граѓански прашања со надеж дека нивниот проблем ќе биде решен. Еден ден по емитувањето на вчерашното издание на емисијата Клик Плюс, каде се дискутираше на тема лица без државјанство, Обштина Рачиново ги отвори своите врати со цел да им помогне на жителите околу потребната документација за аплицирање за државјанство. Овој возрасен брачен пар тврди дека нема врата на која што не тропнале во обидот да се стекнат со македонско државјанство. Се надеваат дека преку Обштинската канцеларија нивниот проблем ќе биде решен. Нас поринок на Камбони Чан, јер та ен пара трај ведрег ми бани Чан. Те трета лично као. Салт кам... Ката те тревет кам дјај. Абе, ки проблем пармешуте ми е која дошме па гумашам? Тото кам ме паре, хит. Та ен кам ниш пере комит. А шпресон шташ ме комун ки ме кри пунен? Ме ној пас... Баш... Милица потекнува од Косово, а мажена е во Рачиново. Како што вели таа, незините деца имаат државјанство, но таа не. Сенан вие си кој на пар суде, на пар кон на прадина. Ја прич кој са ге, кој се кон, аз под им помеш куку масе, тен ве сенан вие пар лец, но се си скал. Тоди, помеш кушка ме басне, аз под им, ка ме вон. За комплетирање на целата документација на граѓаните им помага Обштинскиот секретар Елмас Мисини, кој вели дека од утрово се поднеси над 20 барања. Доќем ден бојам, са ке ми му си бас му силе тоа. Карке сам, карке са чететаре, тоа ти ми лезе дјес. Мене и карке прдјес ме кон ме, че ме не си, кон ме гранш ме. Пас, пас остај, Министрија Мерчен Римене. Од Обштината вела дека десетици жители на Рачиново се без државјанство. Во рамките на оваа иницијатива и самата градоначалничка Миликија Халими упати јавен повик дека секој четврток ќе има директни средби со граѓаните за да ги слушне нивните проблеми.